Е, па сега, да, сме во фаза, последна фаза, да кажем, за да се реализира тоа што е ветено. Во текот, се надевам, на оваа недела или во следните овие две недели, ќе треба во владата, значи, да се склучат договорите за овие проекти кои веќе се прифатени, ќе треба да се направи ребаланс и да можеме ние да склучиме договори, да отвориме процедури за јавни набавки за да се реализира тоа. Значи, се работи за над 50 улици кои ќе треба да се асфалтираат со гребење, асфалтирање. Има и неколку други проекти, но во текот на, значи, јуни, јули би требало да се завршат сите формално-правни процедури и да се почне на терен со работа. По лимитирачкиот кредит? Да. По лимитирува,